Дајаве сме повторно назад, како што најавив почитувани гледачи, се враќаме веднаш после рекламите и застанавме на доста интересна тема. Јас би сакала искрено и лично да слушнам мислење, меѓутоа верувам дека и голем број од вас сакаат да дознаат што се случува на терените помеѓу, не знам, тренерите, децата, родителите. Затоа би сакала Ѓорги да го прашам, нели застанавме на темата колку родителите или амбицијата на родителите можат да ја уништат желбата или љубовта кон фудбалот на дечињата после оној скандал кој што се случи неодамна на еден од терените. Па тој скандал беше низас поседен од низата скандали колку што сме информирани по социјалните мрежи. Така. Јас пред малку спомнав најголем проблем на денешната младина се самите родители. Зошто? Бидејќи у самите деца на 8, 9, 10 годишна возраст, 11, гледаат продукти за брзо збогатување и ништо друго. Кај ќе кажам продукт, тоа значи и маци, не маци, и повеќе крив и интернетот, сите сме информирани и гледаме овие големи клубови што подпишуваат милионски договори со ајде да кажам, тинејџери од 15-16 години, меѓутоа никој не доловува дека од, ајде грубо ќе кажам, 2-3 милиарди деца, 5 се подпишени. Или 5 направиле трансфер што сите го сонуваат. А каде е останатото? Никој не му доловува на... Да, тренерите, јас знам дека му доловува дека до 14-15 години секој спорт е забава. Дружење да се даде правец на една што толку оформена личност дека животот треба да го поминува у спортување, не у оној друг правец кај што е цигари, алкохол, кај што разговаравме. Кај нас у Македонија е алармантно и мислам дека крајно време е да се гледа у оној правец својото дете да ти биде една добра личност која што спортувала, него да гледаш продукт каде што твоите амбиции предходно, ако не си успел како играч или како фудбалер, кошаркар, па да мислиш дека со својот син ќе ги надохнадиш. Не. Значи, спортот е, по мене, најдобро нешто треба да му се пренесе на дете, дека кога ќе отидам у Скопје или у Битло или у Прилеп или у Кавадарци, сум играл со некој соиграч, имам скоро кафе со напијам. Нема подобро нешто тоа, нема подобро богатство за млада личност кога ќе отиде негде има кој да го пречека у друг град, друга држава или се. А сето она што го носи фудбал, професионалниот живот и финансиите, многу малаци ќе го остварат. И треба крајно време и самите родители да се свестат. Значи, кај нас, како да кажам, дали и самата култура и начинот на живот доведуваат, наместо да одиме у размислување нагоре, ние одиме се над... тонеме у сето тоа. Меѓутоа, тука имам и своје размислување. Оние категории кај што се... има деца кај што брзо развиваат, има деца кај што помал се развиваат. Меѓутоа, тоа не значи дека после оној пубертет дека тоа дете што било помалце развиено у сите оние моторички способности за кој бил спорт, дека ќе стагнира. Так. По мене, сите играат по две полувремиња. И секој од тие млади тренери вече ги стават, ај, оние условно подобри деца. По мене, би било добро да се направи и трето и четврто полувреме. И сите тие деца да осетат еден жар на надпреварување, а со тоа, мислам дека ќе се сведе она реакција на родителите, па зошто ово игра, зошто мојот син не игра. Го зборувавме оној проблем, еве, кога станува збор за децата кои се веќе на терен, децата не ги слушаат тренерите што им зборуваат, туку ги слушаат родителите што им дофрлаат и не ја гледам логиката јас лично во себе ова. Па, пачере, крајно време е да се свесат дека со сето тоа му нашутувате своите, не му помагаат. Ти ако си го пуштил кај мене, ако водам ја млад, ќе ми го оставиш на мене. Така. Дури сега кога разговаравме, како беа рекламите, да погледнеме другите земји како сето тоа го спречуваат. Го оставаш детето на тренинг и на утакмица и сидиш дома, нема гледање. Браво. Нема гледање, значи си ми го доверил мене, јас ќе кажам како ќе игра тоа дете. Јас ќе му, пошто секој не можам јас тебе да ти кажам како се води емисија. Така. Или обратно.
Сите сме школувале, сите сме поминале некој процес на школување, на знаење и така да мислам дека пач кругот се врти на родителите. Само свесноста на родителите треба да е на многу повисоко ниво. Да, дефинитивно. Многу често сме зборувале за тоа дека родителите некако преку своите деца сакаат своите неостварени амбиции да ги префарлат и со тоа само им нанесуваат повеќе штета од колку што им носат поголем успех во многу сфери. Еве сега и она кое што се случува, како што кажавте, низа од скандалите кои што се случуваат во спортот. Сакала да ги прашам другите гости колку со оглед на тоа што еве веќе ако збориме за интернет, тоа е веќе некоја нова професија која што како деца сигурно вие не сте очекувале дека ќе заработувате од YouTube, да кажеме, или од снимање Инстаграм видеа, или Ангела еве почна музичка кариера, нели, но како велат, никогаш не прави планови, затоа што не знаеш животот каде ќе те однесе. Колку вашите родители може би се мешале или они посакувале некоја професија за вас, а колку денеска ја имате слободата да го работите тоа што го сакате, еве вака од Иван, па на кај Ангела да започнем. Ајде, за родителите ќе одговорам први. Моите родители се двајцата правници и они ме советува, значи никад не ме притискале, ме советува јас да учам право, затоа што они ќе бидат тука цело време за да ми помагаат, за да па може да и нешто дополнително нели да ми помогнат, како што може нели да ако е татко ми тренер, фудбалски тренер, ќе бидам ја познат фудбалер, што зашо утре ден кој ќе дојде да биде као а ти ради татко ти успеа. Меѓутоа, јас не дека не сум учел, нешто малце учев право во животот, пошто бев на економско средно. И видов право и не ми се, не знам, нешто не ме прими толку, баш кога што ги слушав муабетите од мајка ми и татко ми на ручек, што беа цело време, бев као, не могуче ово, човеш. Викам, не е за мене, мислам, они беа као, ти си Иван, роден адвокат. Ти многу добро збориш, ти многу добро знаеш да форици едно друго. Викам, течки, фала, викам, јас сакам уметност. Како да ви објаснам, мислам, не дека уште тогаш јас бев детерминиран дека ќе бидам уметник во животот, дека тоа ќе заработувам или дека не мора не заработувам, тоа да ми биде едноставно животот, да ми биде исполнет со уметност. Меѓутоа пробав неколку работи и мислам дека тоа е главната работа која што треба да му се остави на некое дете. Као, окей, ако родителот е специализиран во некоја професија, окей е да го насочи детето во таа иста професија. Меѓутоа, тоа да биде одреден период каде што детето ќе се проба и да види на вистина дали го сака тоа или не го сака, затоа што сепак тоа се млади години каде што има многу простор детето да истражи за да види дали го сака, али ако одлучи самото дека не го сака, да му се даде таа дозвола да испробува други ствари кои што можеби не се никако ни тесно поврзани со таа професија и да си се да, па и никош не се знае кај ти е среќата, можеби ќе завршиш на некоја со само 10-та работа. Абсолютно. А на Гјоко Сав да се додадам, сега еве, не се ни само родителите проблем, не се ни може да се и нели социјални мрежи или интернетот или општо тоа што е познато во светот. Нели, као, ќе бидеш ти фудбалер и ќе станеш, ќе имаш милионски договор, како што кажа, као, тоа се многу малку деца, односно малку фудбалери кои што успеваат да стигнат до тие големи договори. Тоа мислам дека важи за било која професија, како ќе речат, као, мислат дека, леле, ти си пејач, значи ти си многу богат. Каде тоа, глумци, сиромашни се, као, немаат леп да јадат, че се вика, особо, мислам, општо уметници, сега јас, затоа што сум уметник, ја ги знам тие работи, се, знам со многу уметници, као уметници многу патат, затоа што сите мислат не затоа што се толку неимотни, туку затоа што и не се платени доволно. А сите мислат дека имаат многу и ги третираат како да се многу богати. Уствари, они се само обични луѓе кои што исто така се снаоѓаат за да преживеат. Така што тие неколку пет деца кои што ќе стигнат до тој милионски договор се можеби некои што навистина имаат талент или едноставно некои што многу повеќе работеле, успеале да се развијат или едноставно само им се поклопиле коцките во животот да стигнат да се запознаат со одредени луѓе, затоа што не знаеш каде може да биле на вистинско место во вистинско време, што велиме. Да, тоа затоа нема поента да се стресираме или не знам колку да се и притисок самите на себе притисок, да си вршиме. Као, да се трудиме, ама да, без притисок. Као само терај си го патот и која ќе треба да ти дојде тоа што е твое, ќе си дојде. Ќе си дојде. И јас верувам во тоа, Кике. Како да продолжам после ваков одговор? Нели? Види, као Ивани за двајцата кажа. Чисто сакав само да спомнам дека јас конкретно не сум имала пример од мала замисла. Јас
ова само сакам да бидам кога ќе пораснам у животот и толку. Мислам, сум испробала да бидам докторка, наставничка и се по дома, вака сум ги редела, сум... Професиите? Да, сите можни професии. Конкретно кога дојде да избирам факултет, знам дека јазици најмногу сакав и стварно тоа го одбрав да го учам, меѓутоа како што студирав, сватив дека конкретно тоа за кое што студирав, немав желба да бидам наставник или преведувач, пошто ги завршив и двете. И едноставно, во тој момент, кога уште студирав, баба ми беше таа што ми кажа, а зашто не пробаш нешто на интернет? Баба ми кажа, пошто баба ми е наставничка по биологија. И слушнала, дознала, се распрашала, не знам, стварно не, треба и да ја прашам од кај беше мотивацијата. И ја тогаш само однака, ден губев буквално само како би студент, не ме интересира. Не бев навлезена во многу сфери, не бев задлабочена, како го гледав факултетот, си учев, ми беше забавно, се окей, ама не размислував за шо понатаму. И конкретно тогаш почнав да истражувам за фриленс. Мислам, тогаш почнав нешто да чепкам по интернет по иницијатива на баба ми, сама не ми текна идејата ја да посакам нешто. А од тогаш до сега сум многу поопуштено пристапувам кон животот и си дозволувам да пробам се, во смисла во различни сфери да испробам шо, дали се пронаоѓам, и ако не се пронаоѓам, многу посмирено да сватам дека во рете, ако не сум пробала, не сум можела да знам. Так. И тоа што ми исполнува во моментот, тоа да го правам. Значи, ти не си даваш некој свој притисок, затоа што еве знам веќе посебно по младата генерација, леле, морам ова, леле, моиве го сакаат ова, или јас ќе пукнам, ќе умрам, тоа мора да биде. Буквално ние самите на себе, посебно нели адолесценти, кога ти не си доволно развиен и стабилен да знаеш што точно сакаш или како да го гледаш животот со овој пристап. И мислам дека многу и психолошки терет им се создава на младите, затоа што тие си зацртале нешто и тоа мора. Нема друга опција. Или обратното, кога не знаеш што сакаш. Или обратно. И се чувствуваш, ги гледаш сите дека сака, знаат што сакаат, се цврсти решителни, и ти не знаеш кај да одиш. И се девалвираш сам себе, си ја намалуваш својата вредност, губиш самодоверба дека јас сум, не знам, изгубен случај или не знам кај да одам, не бива, баш и заради притисокот од другите. А дополнително тоа тука и родителите, ако влезат како те притискаат дека шо преш ти со животот, многу тешко влезат. А тоа е многу често кај нас, мешање на родители, на фамилија, нели во спортот, во било која сфера, да. Ангела? Па, јас срекна сум што моите не ме притискале да бидам нешто или некој. А затоа што може би од мала така сум воспитувана да имаме слободен избор на нештата што сакаме да бидеме во животот и многу сум благодарна за тоа. Сакам да се навратам 97 година, помна преска Иван екстроверти интроверти. Јас сум била диво дете што не сакало да разговара со никој. И во тогашно време во хотел Македонија во Берово се организираше мис клинцези. Мис клинцези, да, така се викаше. Тоа беше многу баш наста. Татко ми и мајка ми ме пријавија само за да ме го ослободат стравот со луѓе. Татко ми вика тогаш така качив на сцена и не можам да те симнам. Тоа ли беше првата љубов со сцената? Тоа беше првата љубов со сцената, да, 97 година. И да, за тоа сум им бескрајно благодарна, затоа што тогаш се опуштив. Да, јас сум човек кој е социализиран, сакам луѓе, меѓутоа си го сакам и својот мир и да видам сама со себе. Па добро, мора баланс да има. Да. Така што не сум имала притисок што да бидам и како да бидам во животот, меѓутоа сум барала поддршка, сум барала совети и тоа секогаш ми било достапно. Си имала ли периоди во животот ете и кога, како што спомна Кике, не си знаела што со животот, на каде, да се чувствуваш изгубено? Да, и тоа многу скоро, пред година-две, може би. Почнав холистичка терапија, да работам малку повеќе на себе, за да разберам која е мојата мисија и зашто сум тука, нели? И се анализирав себе да видам како јас сум срекна и како ги правам другите срекни околу себе и сватив дека тоа е музиката. Си реков, окей, јас морам да се вратам на тоа. Јас почнав 2007 или 2008, прв пат се појавив на едно музичко шоу од Целофан продукција, мислам, беше со Стефче Грозданоски и со Зоран Рудан Цеки, да си ги спомнам двајцата. Знам дека луѓето уживаа, мислам, пееме заедно, срекни се, насмеани, и тоа е тоа што јас го можам за да го подобрам животот на луѓето, така, да се смеат, да бидат опуштени со мене.
И минатата година си седнав и си реков, окей, треба да направам нешто за себе и за луѓето околу мене и почна мојата соработка со Диран Дојдјан. И сега што се да, спрема? Да, сега спремаме албум. Надежно до крај на годината може би нешто и ќе изведаме, ако не да сме живи и здрави до следната. Меѓутоа веќе почнавме со првата песна, Си заљубив едно муве, тоа е песна од Малешевскиот крај и целиот албум ќе биде таков. Браво, Анја. Ако биде се во ред. Сега ја почнуваме втората песна и така. Луѓето значи, народни изборни македонски песни. Да. Браво. Да. Да, знам дека ти се појавуваше на едно музичко шоу на сега веќе покоен Драган Бучич, што многу луѓе те запознаа и од тоа музичко шоу. Да, Мак Звезди 2008 година. Тоа беше едно многу голо музичко шоу и баш ме жал што не продолжи во тоа време. Абе така требало да биде, да, нели? Ние си правиме планови како што спомнав, меѓутоа имало некој друг можеби многу поголем план за нас. Да, и тоа што се случило, пример од оваа перспектива гледано. И ова што ми се случило на мене не е загуба, баш напротив, тоа е поголемиот план. Е, така. Знаеш? И треба само да го изуживаш сега точно. И да ја живееш својата мисија, онако што дефинитивно го зборувам. Дефинитивно. Да. Мене ми се допаѓа вака кога имам посебно млади луѓе кои што зборуваат нели за холистички пристап, за свое ментално здравје, нешто кое што мислам дека многу им недостига на младите генерации денеска, без разлика колку и да зборуваме на емисии и на интернет, и подкасти се создаваат. Некако имам чувство дека младите се движат во некој погрешен правец. Еве би сакала и Ѓорги да се надоврзе на ова, со оглед на тоа што нели работи со помлади генерации, колку посебно во спортот Ѓорги еве да претрпиш пораз, да кажеме, тоа сигурно не е лесна работа и сите ние во животот, не само да сме во спортот, туку сите ние во животот имаме порази, нешто кое што може многу да не бутне. Еве и Ангела е пример со тоа што нешто може да ти се случи, буквално да ти го промени животот. Колку ние треба ментално силни да останеме и колку еве вие како тренер делувате на менталното здравје на луѓето околу вас? Па гледај, посебно у спортот, од секој пораз треба да извлечеш поука за наредниот надправа да ти биде подобар. Знаат ли да се разочараат онака баш буквално да се разочараат играчите? Да, тоа е сосема нормално, али тоа е од одреден период, 2-3 сата може ден, али утре ново утро, така да имаш следен надправар и самиот тој следен надправар не ти дозволува да го мислиш претходниот пораз па и победа. Значи, како завршува секој надпревар со пораз, победа или нерешено, утре дента е ново утро за 7 дена или за 3, зависно од распоредот, имаш нова утакмица и сите мисли се, цела енергија ти е насочена на следен надпревар. Поразот е составен дел од спортот, али е голема поука како да го одиграш следниот надпревар за да не го изгубиш. Така. Посовување на нови цели и предизвици, да, најверојатно. Да. Па не треба да се откажеш на нешто ако ти се случило, ајде сега готово, ќе седнеме, сега ќе легнеме болни, ќе паднеме да, од тоа. Да, да, животот е, нема да е интересен ако нема успони и падови. Па така, замисли па се да не е убаво. Цело време рамна не линија, знаеме што значи. Ако има рамна линија, не е интересно што се вика. Да. Па не е интересно. Да, сакам да ве прашам, велат дека ако го сгрешиш партнерот, ќе го сгрешиш животот. Еве тоа нешто што сум го слушнала, или ако го најдеш вистинскиот партнер, буквално ќе го подобриш секое поле од својот живот. Вие сте веќе заедно 10 години, еве, работите заедно, снимате, како се справувате со ситуации заедно, мора да се признае нели дека тоа е навистина малку поинтимна работа која што вие сте се одлучиле да ја споделувате со луѓето за да нели некој ќе се препознае, да некој ќе ве осуди, нормално ќе каже види ги сеа овие како и за себе Македонија, меѓутоа е многу луѓе ќе се пронајдат буквално. Кажете ми како се справувате вие со сите тие работи? Сигурно ве прашуваат, затоа сте го почнале подкастот љубовни совети, затоа што некако многу се гледа дека има есејски го употребувам англицизмот, меѓутоа не сакам флоу, како да го преведам хемија. Сега? Течение. Хемија. Превод. Не, хемија која што лесно функционира и предпоставам затоа многу луѓе ве прашувале и сте дошле до идеја да создадете нешто кое што е за да ги подобрите врските, сигурно има и луѓе во брак кои што ве пишуваат или затоа што ние секој ден имаме проблеми, еве за партнерот, сега баш буквално двајцата со партнерот, се нешто ќе се случи. Не ми е денот, сум се изнервирала, тој се изнервирал, нели, на сите се нешто не се случува. Како вие живеете во тој свет на и виртуален свет, меѓутоа ај сега да зборувам и реалност, и ако помеѓу вас нема некоја многу разлика. Тоа што го гледаме на интернет, така, тоа си е горе-доле и животот. Кажете ми, има ли нешто да го споделите што е тоа што
ви ја олеснува целата оваа работа, како што го носи тоа течение, еве да кажам. Или то, да, хемија. Па, сега не знам точно што ти е прашањето, ама еве прва работа која што ми текна е баш тоа што го кажа, нели дека сте исти на интернет, исти и живо. Многу луѓе немаат пристапувано и немаат кажувано, дечки се осеќав како со вас да сум. Епа, прашањето е баш токму тоа. Вие тоа што го живеете, тоа и го пренесувате, ама вие тоа го живеете. Да. Тоа сакам да им кажам на многу луѓе. Животот на интернет е нешто кое што е сосема различно за многу инфлуенсери и контент креатори. Кај вас не е тоа така. Кај вас вашиот интернет, вашата интернет личност е вашата личност. Мека ти кажам, како вие успевате мене тоа ми е да некад криво кога дури и негативни работи да ми се случуваат во животот, мене ми е криво кога не ми се снимени. Така. Како ти кажам, кај се камерите, викам да видат луѓето. Сега да се видат што се дешава, затоа што да, ете сме си имали и ние нели проблеми кои што сме ги решавале оф камера. Мислам ние подкастот го направивме за да раскажеме како сме ги решили сите тие проблеми, али не можеме да ги представиме баш онака уживо како што навистина се деси. Да, да се почувствува можеби тоа истиот сензибилитет. Да. Кои се најчестите проблеми кике вака љубовни? Моето нетрпение. Како? Моето нетрпение. Што да. Најчесто, да. Најчесто било тоа дефинитивно. Не знам, Иван може да споделиш нешто након толку. Да, можеби посебно жените сакаат сега веднаш, не ми се чека. Сум сватила дека многу голем притисок му ставам нему кога нема потреба. Као, секогаш пробувал да ми каже дека ако пристапам со опуштеност, пошо, со самата нетрпение или паника, или некојаш возбудата знаела да ми се претвори во паника, што е многу, многу... Да. Близко едно до друго. Трикипар, да, многу е зезнато кога... Си мислиш дека од позитива правиш нешто, као си пре весела, опуштена за убаво нешто, као убава ти е мислата, меѓутоа не сваќаш кој позадинскиот процес што ти се случува во главата и дека тоа е тоа што те кочи да бидеш поопуштен и да прифатиш. Не сум знаела да прифатам, многу поретко сум знаела од него. Од него сум учела како да прифаќам се што ми се случува. Дека ако нели ако него прифатиш поразот и ти се фокусираш само на готово се ги изгубивме, ова беше катастрофално, сега како ќе продолжиме за 3 дена наредна утакмица да изиграме, стварно ќе перформнеш многу полошо и стварно ќе изгубите и наредна заради тоа што не си успел и ментално да го не си спремен најверојатно да ги поднесеш работите кои што доаѓаат. Да. И благодарение посебно на Иван сум успевала да го сведам моето нетрпение и мојата паника на многу посвесно ниво, да се осетам кога се чувствувам така, за да можам да се подсетам, тоа и со Ангела пред малку го зборевме за чекај малку ова да се подсетиш, ми си има случајно, го имам решено, имам најдено решение. Подсети се што си кажала, како се справуваш новата ти како се справува со овие ситуации. Пошто ако само влеземе во еден бубен, во еден систем на рутина, рутина и рутина, тоа е пак правата линија. Да, комфорт зона. Да. Ангела, кои се лекциите ете кои што може би некои лекции кои што порано не си ги знаела, меѓутоа сега ти се кристално јасни. Па ќе го кажат на англиски. Не можат да бидат, затоа што работата на себе е еден макотрпен процес и тоа не ли се што го зборевме, пак ќе се навратам. Многу е важно да не се враќаш на рутинското, на тоа што било претходно, него да бидеш подобра верзија од тебе секој ден. Лекцијата може би најважната е да се слушаш себе и телото, затоа што телото секој пат има нешто да ни каже. Многу е важно само дали ние ќе му обратиме внимание, да слушнеме што ни кажува и тука да речеме, окей, тука е кочинцата. Знаеш зашто, Јелена, бидејќи, ако ние не го слушаме телото да одмориме, тоа ќе избере ден за нас кога треба да одмориме. Вау, тоа ми се случи на мене. Јас не могу да дадов потребниот одмор на моето тело и тоа реши, окей, Ангела, сакаш вака или онака? Да, од утре ќе биде вака. Да, многу често сум го слушала, слушај си го телото, меѓутоа и треба да имаш нешто во себе за да го слушнеш телото, затоа што денеска мислам дека луѓето толку многу нели да заработат пари, да стигнат сегде, да направат нешто. И телото, како што кажува Ангела, ајде витаминче, ајде апче, еви тренерот може да каже тоа, ајде облога ќе помине, не знам, нели друго е сега физичка повреда да имаме, меѓутоа друго е кога да, навистина телото ќе ти даде онака баш ментална повреда. И ке те алармира? Мене не галава ми се случи тоа, во смисла се преморив. Неважно. И си реков, окей, тоа ми се случи. Баш со женава со која што работам, викам, ова ме подсеѓа на моментот кога ми се случи ова и ова. Аха, значи тогаш морам да си дадам одмор.
И затоа решив да си дадам одмор. Го сметаш ли сега тоа за луксус, затоа што многу луѓе го сметат за луксус давањето време на самите себе си или одмарањето? Тоа е потреба, не е луксус. Так. Тоа е грижа за себе. Зарем не вредиш за да си дадеш луксус? Кога сам не ти кажеш дека вредиш? Дефинитивно, значи, тоа е себе сакање. Ако јас себе најтешкото, Ангел. Ако јас себе си не се сакам, како ќе ме сака некој друг? Да. Така е. И тоа не е луксус, тоа е потреба дефинитивно и треба да си го дадеме тоа, затоа што секој од нас тоа го заслужува. Да, дефинитивно. Затоа кажав и најтешкото, еве сигурно и вие ќе се согласите, некако имаме генерации кои што не растат дека треба да се сакаат самите себе си, туку дека треба другите да ги сакаат. А ние дали ќе се сакаме зависи од тоа дали вие мене ќе ме прифатите. Ако вие мене ме прифатите во друштвото, значи аха, окей сум, нели? Вредам нешто. А не ја бираме онаа страна како јас се сакам, јас сум таа, ти ако не ме прифаќаш, окей, тоа е нели твој проблем, твој гледање на работите. Избор. Да, твој избор. Генерално мислам дека не имаме проблем со кажување на зборот не. Кога ќе почнеме да го кажуваме зборот не, многу работи ќе ги видиш, знаеш, све се менува. Буквално се. Од односи со луѓе, дури односот со самиот себе, кога ќе научиш тоа, тоа е моќта на не. Да, и кога ќе почнеме да разбираме дека не е лошо да кажеш не во животот на било кој, исто и тоа што ме. Го користиш ли сега не? Да. А многу сум среќна. Така? Супер. Многу ми е драго. Многу ми е драго. Леле, овие теми за ментално здравје мене ми се многу драги за тоа што на вистина сега и ние сме цело време меѓу луѓе, ние гледаме во какви генерации сега живееме. Гледаме во и некогаш ми е криво, некогаш ми е многу криво вака за деца кои што гледам, кои што тотално се грижат за тотално небитни работи. И не знам, еве баш ми е драго што вие зборите на оваа тема. И треба повеќе да збориме, не само љубовни врски, туку буквално се и се што во животот што ни се случува. Многу ми е драго еве Ѓорги за вас што вие како тренер вие имате морална одговорност да дадете насока на лицата со кои што работите. Тоа не е... Мислам дека е многу благородна професија оваа која што имате. Без разлика сега што збориме нели за футбол. Тоа се сепак генерации кои што ќе прераснат во нешто друго утре. Да. Благородна, ама како мине времето и тешка. Така? Многу тешка. Како мине времето, многу тешка. Значи, некоја се трудиш на некој играч на најможен прост начин да му објасниш нешто што дека 2 и 2 ти си го поминал, не е во ред и сега му го, да му го доловиш дека тоа што го работи не е во ред, али поминува 10 секунди, 15, тешко. И тој го прави истото. Да. Значи, ти си ги правил тие работи? Значи, на негови години. Моето искуство од предходно, ако сум требал да играм у некоја по-јака лига, не сум играл, не сум играл што сум правил грешки. Дали немало предходно некој да ме советува, да ме насочи како на самиот терен, тоа е веќе друга тема. Али кога сум бил на некој повисоко ниво надвор од Македонија, кога си работел со тим од 10 тренери и те насочувале на некои работи што на 26-27 години требало да ги знаеш како добро утро, а пропат си ги слушал, е сето тоа што мене не ми го доловиле, у млади категории ми го доловиле во сениорски, пробувам да го доловам, мишува тешко оде. Затоа пат се навратим на родителите. Децата ги слушат, родителите не ги слушат тренерите. И сето тоа после е в производ на неуспех. Да. На ништо друго. Да, некат им треба време, може би. И повеќе време да се дадат, пошто за секој различно функционира. Не може секој и да сваќа работи или да напредува и да покажува на терен. Меѓутоа зборевме за родителите, оној правец кога ќе дојдеш у сениори на 25, 26, 22, 20 години, кога си го слушал родителот, а твојот родител не бил како да се изразам, не бил перментен да ти го долови сето тоа, а го доловува од трибината, не си го слушал тренерот, иде ситуација кај што после и самиот ќе го доловиш тоа, ќе го видиш, али веќе е касно. Имаме ли генерации кои што мислат дека се знаат и дека нема потреба да слушнат, не знам, совет, насока? Според вашиот разговор, сега го чувствувам тоа малку, дека ние се знаеме. Може и грешка се изрази. Меѓутоа, генерациите... како да кажам, ја не се задоволувам со малку кога бев играч, али има сега генерации што со малку се задоволуваат. Тоа е проблем. Значи, не гледа секоја година и
секој ден, секој месец да напредува. Со малку се, со еден гол, со една асистенција, мислиме дека окей, сме завршиле, готово. Не. Нема да целиме на повисок. И затоа имаме се помалце професионални спортисти. Со малце се задоволуваат, многу со малце. Така. Одлично заокружување еве на самиот крај. Сакам да ви се заблагодарам и кажа дека имам уште една минута, така некако ми летна времето тука збориме за не знам, за холистички пристап, за себе сакање и така натаму. Ѓорги, јас ви посакувам ви честитам уште еднаш за титулата, ви посакувам уште многу успеси, па да се радуваме, па да имаме навистина успешни фудбалери и ете дај Боже да се подобрат условите во спортот кај нас во Македонија. Благодарам на честитките, благодарам на поканата, ми беше задоволство. И повторно да се видиме, па пак да се надевам. Така, Кики Цветче и Иван Ајнштајн, навистина многу ви благодарам на вас. Кажете им само на луѓето каде да ве најдат еве за сите оние кои што можеби не ве следат, не го знаат подкастот. Мислам дека ова беше доста добро интро на македонски вовет, леле. Во сево ова кое што го презентирате вие на социјалните мрежи. За 10 минути ќе на најдат надвор пред канал 5 телевизија, после каде идеме таму. Да, па може да ја се сликаме, видеа да снимаме. Навистина, ви посакувам многу успех од срце, да бидете уште подобри, нели, што и да посакате за вас, навистина, ви посакувам се најдобро. И ние на тебе исто. Ете така, фала. Да, ви благодарам многу што дојдовте, Ангел, и на тебе ти благодарам и за храброста со која што, нели, дојде и со се она кое што си се соочила во животот и за се она кое што си денеска тука. Благодарам. Ете така. Почитувани гледачи, таман работа, повторно ќе ни дојде Ангела. А како и сите други, останете на програмата на канал 5 телевизија, се враќам за кратко.